капитален проект кој што го предвидуваме во целиот овој изминат период, но ова година очекуваме да има реализација и со големо внимание го следиме целиот изминат период е железничката пруга кон Бугарија. Силен фокус ставаме на доизградба на автопатските делници од коридорот 8, како и коридорот 10D. Изградбата на магистралните гасоводи остануваат приоритет и на оваа влада во следната година. За поквалитетен живот на граѓаните продолжуваме со изградба и на канализациони и водоводни системи низ општините во државата. Ги засилуваме активностите за изградба на локалните улици и патишта, проект со кој го подобруваме локалното живење на граѓаните низ општините. Изградбата на браната на река Отиња во Штип продолжува да се гради со несмален интензитет. Обезбедивме и средства за град Скопје во делот на изградба на инфраструктура за брз автобуски превоз низ градот.